Добар ден, дами и господа. Ова е емисијата Живот со стил и овој пат се уште една успешна приказна. Ке зборуваме за спортот, фитнесот, за бодибилдингот со една од најмоќните момчиња во Македонија, кој што минатата година ја представуваше во Њујорк Македонија на Ноќи на шампионите, го освои 11-тото место, се занимава со бодибилдинг од 7 години, заштитно лице на Калифорнија фитнес, а исто така се снаоѓа одлично во улога на маркетинг менеджер со едни фини убави мускули. Се работи за Мирко Петровски. Одиме. И оние сите батки кои што изгледаат така мокно ми оставиле впечаток, сакав да видам како нив. Како треба правилно да се храниме? Затоа потребно да се направат 5-6 помали оброци на секој 2 до 3 часа. Одела носиш само за на свадба. Па мислам последен пат го облегов на мојата свадба, тоа беше пред 2 години. Стварно посетував козметички салони за депилација, но стварно не можам да го издржам тоа кубење на влакна, топлината на восокот. Многу благодарен на Бога што сум заедно со Светлана. Буквално е моја втора половина, моја сродна душа. Figure Shaper од Калевита. Доколку започнете диета за слабење, вашиот ум одлучува. Вашиот ум веднаш започнува да го стимулира телото за поголем енергетски внес. Нема успех без напорна работа. Долготрајни резултати ќе постигнете само со упорност и избор на адекватна програма. Figure Shaper може да ви помогне да го намалите апетитот и со тоа да добиете ефективно обликување на вашата фигура. Figure Shaper. Контролирајте вашата тежина. Примегажани Мирко Петровски ИФПБ или како Меддок беше назначен за Калифорнија фитнес за цел свет. Морам да ја покажам сликата, преубаво изгледаш овдека. Фала, благодарам. И вика Мирјата ќе забележи. Првин кажани, што значи Мирко Петровски ИФББ? За некои што не знаат. Значи, ИФББ е најпрестижната титула во ИФББ Аматерската федерација. Значи, тоа представува право на надпреварување во професионалната лига, кое што е стон на секој бодибилдер аматер. Така, Меддок, иначе назначен како заштитно лице за цел свет. Да, значи од пред некоја 2-3-4 години, не знам кога точно, значи веќе како заштитно лице на Калифорнија, на брендот Калифорнија фитнес за цел свет. Те затекнавме на работното место овде во Калевита, кажи ми кои се твоите обврски овде. Значи покрај она заштитно лице, долговодишно заштитно лице, и давање на стручни совети и консултации во врска со користење на суплементите, начинот на исхрана и тренирање, и како маркетинг менеджер. Ајде, ке те навратиме на твоите почетоци. Што е оно што те натера да работиш како бодибилдер? Се занимавам со спорт уште, да не речем цел живот, уште од 7 години. Активно се занимавам со спортска гимнастика до 14-та година. И во салата кај што тренирав гимнастика, веќе имаше импровизирана бодибилдинг теретана. И оние сите батки кои што изгледаат така мокно ми оставиле впечаток, сакав да видам како нив. Главна инспирација. Инспирација, да. Скришно се бутав во теретаната, вежбав. Тоа на 7 години, ми кажа. Не на 7, веќе на 10, така? Да речем. И пошто бев многу мал, нормално ме истеруваат. За сето тоа после да прерасне во една огромна љубов и сега веќе и животен стил и професија. Јас се надевам дека токму овој период ќе им бидеме провокација на останатите кои што, како да кажам, се периодични или кампањци во вежбањето, треба во текот на целата година да се вежба, ќе појасниме и подоцна. Кажа ни, кои се оние, кога сме веќе кај делот, кај спортскиот дел на Калифорнија фитнес, па кои се оние трите најнеопходни, најприфатливи додатоци во исхраната, најприфатливи за пазарот, ајде, се најнеопходни? Па и тоа е и базата и основата во суплементацијата, тоа што секој веќе ги знае, тоа е протеинските шејкови, протеинот од млечна сурутка или веј протеинот, како број 1 би го истакнал. Потоа имаме, значи, креатинот, секој го знае, оне што е одговорен за зголемување на перформансите и силата. И ќе ги издувам L-карнитинот, кој што го користат од 10 до 70 години како средство за согорување на масноти, а на сметка на тоа добивање на енергија. Ти
како заштитно лице и како врвен спортист, професионалец од мали ноза, веројатно си почитувач на она здрава, клинички тестирана храна, но дали има моменти кога онака ке си направиш одстапка од храната по некоја пица, нешто по калорису, некоја бланкце? Кога станува збор за оној преднадпреварувачки или надпреварувачки дел, сум многу строг, многу ригорозен, зашто мора така за да си има ефекти, значи за да се постигне целта. А веднаш после надпреварот се дам таква воздишка што малте не за еден месец се поправам 10 до 15 кила, уживам да јадам пица, уживам да јадам бурек и хамбургер. Во продолжение живот со стил говори на една убава тема кога се работи негата убавината кај луѓето, посебно кај женската популација. Наш соговорник е биде доктор Билјана Талевска. На одредена тема зборуваме за ботоксот, затоа дека можна е со ботокс да се подмладиме дури за 5 до 10 години со, како велат, со човечка интервенција може да се подобри убавината на луѓето. Добре дојдовте во живот со стил. Првин кажете ни што е ботокс и можно ли е да се подмладиме? Прво добро ве најдов и ви благодарам за поканата. Ботоксот е една многу лесна процедура и веќе доста пристапна кај нас во Македонија. Голем број од жените веќе и од мажите ја работат. Многу е брза и со ботокс да може да се подмладите меѓу 5 и 10 години. Така. Ајде да ни објасните процедурата по стапката како се работи ботокс. Прво ќе ви објаснам што представува ботоксот. Ботоксот представува ботулинов токсин. Во моментот кога ќе се спомне зборот токсин, луѓето се паничат заради тоа што сметат дека тоа е вид токсин што може да им наштети на организмот. Од почеток морам да ви кажам дека тоа не е така. Станува збор за доста пречистен протеин кој што нема да наштети на организмот. Како делува? Го блокира невротрансмитерот наречен ацетилхолин. Тоа е всушност пренесувачот на информација од нервното влакно кон мускулот. Мускулот е ефектор кој што ја прима дразбата од нервното влакно и одговара со скратување или грчење. На таков начин всушност настануваат брчките. Кога се инјектира ботулиновиот токсин или протеин во мускулот, тогаш се блокира трансмисијата на невротоксинот, се блокира трансмисијата на ацетилхолинот, на невротрансмитерот, и тогаш до мускулот не достигнува никаква информација. Во последица на сето тоа, нема да се грчи мускулот, т.е. нема да се добијат брчките. Како процедура трае негде како период од се прави во рок од 5 до 10 минути. Значи, релативно брза процедура е. Не е болна, не бара никаква анестезија. Брза е, едноставна и ние викаме ланчтајм процедура. Докторите можат многу за краток временски период жените да ја направат и да се вратат на работното место. Во Македонија тенденцијата за правење на процедурата ботокс, филер и сите останати процедури кои што се во естетската медицина веќе расти. И тоа ми е многу мило дека е така. Веќе се помалку и помалку, значи се намалува стравот од процедурите. Ефикасноста е видлива за краток временски период и жените веќе се престрашуваат да ги прават тие процедури. Така. Колку време трае ботоксот кога ќе амплицираме? Колку месеци, година? Послем апликацијата, првите резултати се меѓу третиот и десетиот ден. Значи, малку се чека. Не е како филерот. Филерите кога се стават, резултатите се мигновени, веднаш се. А додека за ботоксот се чека меѓу третиот и десетиот ден, различно. Обично на третиот, четвртиот ден, тој фаќа, викаме фаќа. Ние докторите викаме ботоксот фаќа. Нема можност да се грчи мускулатурата. А самиот резултат трае некаде меѓу 3 до 6 месеци. Различно, индивидуално е. Имаме ли нуспојави кога се работи за ботокс? Нуспојави има. Тие се поделени на два типа, рани и касни нуспојави. Раните нуспојави се обично се случува понекогаш да имаат главоболка или да имаат наузеја или малку гадење пациентите, но тоа е во екстремно ретки случаи. Во книгите пишува дека постои алергија кон ботоксот, но ево јас на пример не сум имала такво искуство, слава Богу, да пациентите да ми реагираат. Тоа се раните појави. Рани појави се отоците, рани појави се хематомите или синките на лицето кои што се појавуваат. Тоа се раните лоши резултати, да речам, кои што се минливи, транзиторни се. Касните појави се под формата на птозирање, или мигрирање на
ботоксот не во точно определената мускулна група што сме ја целеле да ја погодиме, многу често може да измигрира во друга мускулна група и да ја фати, да ја парализира мускулатурата и да се добијат нуспојави од видот на птозирање на веѓа. Исто така се транзиторни, но треба некој период од 3 месеци, каде што, значи, побавно минуваат. Трајни последици од ботоксот не. Така, имаме ли одреден период од годината каде кога може да се аплицира ботокс или може во... За среќа, ботоксот е процедура што може целогодишно да се работи, за разлика од некои други процедури, како што се, например, хемиските пилинзи или ласерските процедури, кои што се работат само зимен период или во период кога нема толку големо УВ зрачење, ботоксот може да се работи цела година. Така, смеат и мажите и жените. Да, не, и ги не помалку да. Мажите амплицираат и ги има, од, да. Од жените. Иве, за самиот крај, јас ве благодарам на убавиот разговор, некоја порака, совет, зошто треба да се грижиме? Треба да се грижите и треба да почнете со микроинвазивни процедури, за да не стигнете до големи инвазивни процедури, да не стигнете до пластичната хирургија. Значи, ботоксот представува и филерите представуваат мали процедури кои што го одложуваат после тоа старењето. Да, старењето. Како треба правилно да се храниме? Ајде да зборуваме надвор од професионалниот твој дел. Веројатно публиката ја интересира кои се оние најнеопходни додатоци во исхраната и како правилно ние треба да се храниме. Да се храниме правилно или здраво да се храниме, моја препорака би било не да се гладува, да не се држат оние диети. Тоа е сосема погрешно, затоа што ако се јаде еднаш на денот или два пати, се успорува метаболизмот. Затоа потребно е да се направат 5-6 помали оброци на секој 2 до 3 часа. Се разбира храната да биде добро избалансирана, да содржи протеини и јаглехидрати, да не содржи вишок на масти и шекери никако. Значи, храната да биде од сезонска, најдобро е да се јаде оно што е нај во сезонското јадење и да биде, се разбира, од поднебјето од кај што потекува. Така, ке ни направиш еден режим, наутро многу овошје, како велат, 7 портокал, за руче нека биде тоа, или меса со салата, или и вечерата поделете ја со вашиот непријател. Значи, јас мислам, јас денот би го започнал со една шолја на овесни снегулки или житарици со суво овошје и овесмастено млеко или јогурт. После некој час и половина да биде ужина со едно јаболко, едно овошје. Ручекот за мене избор би бил некој од добро приготвено месо, пилешко, телешко, било кое, со добра порција варево. Потоа следи повторно една ужина, дали тоа ќе бидат бадеми, лешници, 30 до 50 грама. Вечерата би ги избегнал јаглехидратите, од секако вид на јаглехидрати, значи тука да биде само протеини застапени, може повторно месо, може белки од јајца, или риба со салата. Салатата обавезно да биде присутна скоро во секој оброк и да се пие, значи, најмалку 4 до 4 литра вода, она што е најважно. Во недостигна време, доколку не имаме време целиот тој оброк да го изедаме, што ни препорачуваш од оние додатоци, суплементи во исхраната овде застапени во Калевита како додаток? Епа, основата са најпопуларниот C1000 C витаминот. Тоа е неизбежен, секој би требало да го користи. Мултиминерални комплексни препарати, како што е фул спектрумот, и мултивитамините ние ги имаме доста популярните според крвни групи. Сега ќе зборуваме за тоа како треба да изгледаш на работно место. Предпоставувам дека вака си секој ден со спортски облечен, со патика, со спортска маничка, не си и во костум. Тоа значи дека тешко набавуваш облека, каде најчесто го правиш твојот шопинг? Значи, се разбира, сум спортски, се облекувам спортски стил. Се облекувам најчесто во Adidas Sport M и Adidas ми е еден од најомилен и единствен спортски бренд. Така, сега одиме малку надвор, да фатиме убаво сонце и да зборуваме за оно што се вели спорт, здравје, професионалниот твој дел, боди билдингот и за тоа дека имам фино и моќно момче и воопшто не ми е страв од никој во моментов затоа што сум со Мирко Петровски. Стварно посетував козметички салони за депилација, но стварно не можам да го издржам тоа кубење на влакна, топлината на восокот. We'll be right back.
многу благодарен на Бога што сум заедно со Светлана. Моја, буквално е моја втора половина, моја сродна душа. Се договоривме дека ќе имаме еден убав тек на тренинг, на вежбање. Сега ќе те вратиме на твојата нега, на твојата нега за убавина. Посетуваш претпоставувам козметички салони, обично на сите надпревари гледаме бодибилдери со мазно тело. Како ти го решуваш тој проблем со влакната? Па многу одамна, значи стварно посетував козметички салони за депилација, но стварно не можам да го издржам тоа кубење на влакна, топлината на восокот. Јас го мојот козметички салон е дома заедно со Светлана. Користам машинка за бричење, и пред надпревар нормално солариум, да, точно, и тие надпреварувачки бои. Колку си задоволен ти од изгледот на твојата форма, на твоето тело? Ништо не ми сменил, воопшто ништо. Си го сакам своето тело во секоја фаза, пошто бодибилдингот постојат неколку фази на припреми. Како што кажавме, off-season или период кај што се треба се стави повеќе мускулна маса, нормално е тогаш малку и да си поокругол и сите мислат, леле, што си направил, си дебел, да расчистиме. Значи, јас многу добро знам што правам во секој период од годината. Си сакам кога сум на маса, тогаш идам до 125 кила, сега сум 120. Ти даваш една одишка? Не, да, одишка, да. Се хранам по-слободно, по-калорично, но тоа е намерно, за да мора повеќе калории за да се стави таа мускулна маса. Се сакам и така, значи, кога не можам да носам фармерки од најголем број, се сакам пред надпревар, кога надпреварачкиот период, кога се спуштам под 100 килограми, веќе на 95. И кога сме кај облеката, ми кажа дека одела носиш само за на свадба. Па мислам, последен пат го облегов на мојата свадба, тоа беше пред 2 години. Еве како изгледа вистински професионалец во бодибилдинг. Мојот драг денешен гостин, централен гостин во емисијата Живот со стил, Мирко Петровски. Се договорив, Мирко, дека ќе поработиме малку повеќе на мојата фигура. И мислам дека ќе ми биде навистина од голема корист за да се подготвам за предстојната сезона пролет-лета. Секако на многу познати јавни личности си им помогнал да го обликуваат своето тело. На многу и на многу луѓе. И мислам дека го работам тоа, го сакам со љубов, се соживувам со работата и затоа имам многу успех и е многу благодарност за тоа што сепак помагаш на некого да стигне до некоја цел. Кога ги спомна фитнес надпреварите, нели фитнес модел, ќе ја поздравим и твојата сопруга која што Светла која што учествуваше на еден таков надпревар. Да, Светлана, да, е фитнес модел, последен, она е прво 2007-2006 е балкански шампион во фитнес, а 2011, значи актуелен трето место на светско првенство во фитнес модел. А кога сме кај твоите врвни достигнувања, секако за поздрав се минатогодишните успеси, тоа беше месец мај во 2011 година во Њујорк на Ноќ на шампионите, секоја чест за 11-тото место кое што достојно представи Македонија. Претходно во месец март имаше уште едно случување, ајде да ги подсетиме. 2011 март беше British Grand Prix во Лондон, каде што после 8 годишна пауза поради повреда на кичмата се вратив направив камбек, се вратив на бината. Освоив 14-то место, малку послаб пласман, затоа што сепак телото уште не беше навикнато на она ново создадена состојба без масти. За сетото да успеам да подобрам формата во Њујорк, но уште повисок рейд рангиран надпревар Ноќ на шампиони, така што го освоив 11-то место и ќе бидам несебичен, требаше да бидам 9-ти. Сум благодарен и задоволен со 11-то, ама веќе требаше да влезам во оние топ 10 да бидам 9-то место. Ова година ќе направиме една мала пауза, зошто, Мирко? Значи, до 2011-та, мојата категорија во VFBB Pro беше 202 или паунц, или 90, до 91,8 килограми. Веќе 2012-та започнува нова категоризација, преминува од 212 или 96 килограми. Значи, ја користам 2013-та ќе користам како година за надпревари, а предходно престојат оние година и пол кај што популарно треба да става мускулна маса и да коригирам се оно што треба да се коригира. Така. Ајде да ги запознаеме гледачите, кој е најстариот бодибилдер во Македонија? Тоа е започет затоа што во Македонија постои и актуелен балкански шампион, тоа е Јовче Василевски, кој што има 48 години, е стварно за респект.
Австралијски научници тврдат дека бодибилдерите на вистина имаат поголема желба за секс, бидејќи откриле поврзаност меѓу вежбите и карактеристиките на личноста. Заклучоците се направени по истражување на врската помеѓу однесувањето и метаболизмот кај голем број инсекти, птици и животни, поврзани со популарни стереотипи како спортист и зависник на тема спорт. Научниците нашле доволно докази дека луѓето кои имаат побрз метаболизам и вежбаат повеќе, имаат карактеристично однесување кое често вклучува и поголема сексуална желба. Истражувањето објавено во Трендови во екологијата и еволуцијата во Австралија открива факти за присуство на врска помеѓу личноста и брзината на метаболизмот, хемискиот процес која притвора храната во енергија која што го храни телото. Иако нема докази за директна врска помеѓу вежбањето и сексуалната желба, постои врска помеѓу редовното вежбање и нивото на тестостерон и адреналин. Зголемените нивоа на двата хормони кај мажите и жените водат до зголемување на либидото. Ако тренирате редовно во добра форма сте, поздрави сте и имате поголема самодоверба да контактирате со спротивниот пол, тврдат научниците. Како изгледа еден тренинг на Мирко Петровска, еве како изгледа еден мој тренинг заедно со Мирко Петровски. Работиме раце во моментов, Мирко, па ќе ми дадеш мала помош. Мова страна, побрго малко, нагоре испушташ воздух, надоле зимаш. Сега знаеме дека и оброкот после вежбањето е најважен. Како треба да изгледа, како треба да, во што треба да се состои оброкот? Убава каша, значи оброкот после вежбање е еден од најбитните оброци, затоа што после тренингот телото е во состојба, така викаме, прави супер, мускулите прават супер компензација, секако сунгер, суф, на кој што ќе му дадеме вода, значи впива све. Оброкот после тренинг треба да е богат со јаглехидрати, обавезно да има јаглехидрати и да има протеини, затоа што протеините, нели се, оние се разлагаат на аминокиселини кои што се градежен материјал, односно се хранат мускулите. Животот знае да биде многу убав само ако знаеме како да се го организираме. Вистински пример за живот со стил е мојот денешен централен гостин, тоа е Мирко Петровски, вистински професионалец во бодибилдингот. Инаку на јавноста познати по фаќањето на крстот во водите на реката Вардар 2009 година. Па кажи ми колку ти донесе, колку ти го промени животот и направи чудо таа 2009 година фаќањето на крстот. Па слободно можам да кажам дека фаќањето на крстот беше највозвишеното чувство што ми се случило до сега. Макс многу ми го промени животот, ми донесе мир, спокој од душата. Ми ја донесе мојата сопруга Светлана. Веќе две години си во брак со Светла и јас ветувам на гледачите дека ќе успееме да снимеме една цела емисија за тоа дека е вистински пример за понижниот пол твојата сопруга Светла. Инаку 10 години си постар од неја, во љубовта нема граници. Па како, кажи ми, како се случи љубовта меѓу вас двајца, ти беше ли тешко да ја најдеш за сопруга, да го најдеш идеалниот партнер? Предпоставувам дека идеалниот партнер твојата сопруга Светла. Да, сум многу благодарен на Бога што сум заедно со Светлана. Моја, буквално е моја втора половина, моја сродна душа. Се надополнувате во се? Апсолутно во се, имаме разбирање, хармонија. Како се запознавте вие двајца? Се знаеме многу, многу долго. Јас уствари се познавам со незиниот брат, кој што исто бодибилдер, он е охригенка, охригенца. И Светлана кога дојде да учи средно во Скопје, брат ти ја донесе кај мене, во тогаш имав теретана, и ја донесе или да вежба кај мене, да ја внимавам на незе. Но беше доста помала, јас беше 16 години. Тогаш прв пат уствари ја видов, но беше детенце. Е, после тоа, после 7-8 години кога се сретнаме, стварно се претвори веќе во симпатија. Надвор од моментот вежбање, од каливита, знаеш дома да се најдеш во кујна, како најчесто изненадуваш Светле во кујна? Па, секој професионален бодибилдер треба да биде и... Освен тоа, јас не напоменавам дека сум професионален бодибилдер, сум и тренер, така да и нутриционист, тоа ми е веќе и специјалност. Се снаоѓам многу добро, сакам да готвам. Ја изненадувам обично со турлитава, тоа ми е омилено да го готвам, и јагнешко печење со печени компири. Слободно можам да кажам дека заедно се си готвиме, се надополнуваме. И нема пензија за тебе, не стареш, со мускули ке продолжиш и понатаму? Апсолутно, да даје Господ здравје само, ке вежбам додека ме држат нозете,
ќе дочекаш 70 години како што го имаме најстариот во моментот во светот, како беше на тоа? Беше 100 годишен. 100 годишен, да. Дај Боже 100 години да живе. А надворот сите професионални обврски, каде најчесто го наоѓате мирот? Може би тоа е Охрид, родниот град на Светле. Каде најчесто го имате на место како издувен вентил? Македонија нуди прекрасни убавини. Сакаме да шетаме, кога сме во останува викендите во Скопје, идеме на преубавата водна, матка, во близина негде тука. А малце повеќе ако имаме време, ако немаме ангажмани, идеме во родниот град на Светлана, тоа е родниот Охрид, односно на буквално најубавиот дел според мене Канеа. Оно е од Канеа, баш под црквата. Сигурно веќе заинтересиравме публиката и дадовме една мала провокација дека треба да се појавиме во фитнес салите. Дали може секој на секого да му бидеш персонален личен тренер? Може. Секој што ќе посака, да. Апсолутно, секој што ќе посака може слободно да се дозволи да. И што може да се дозволи? Може да му бидеме личен тренер. Ајде нека види совет за самиот крајот живот со стил како централен гостин Мирко Петровски совет. Зошто вежбањето да биде дел од нашата секојдневна? Па јас би им препорачал на сите да се занимаваат со некаква физичка активност, не професионална, нека биде рекреативно, не мора биде кревање на тегови, може биде било кој спорт, затоа што спортот е прво нешто што го не отстранува од секојдневните стресови. Спортот е првото нешто што е во борба против староста, значи најдоброто нешто за подмладување. И спортот е оној кој што ни го дава прекрасни чувства и плодови од самото вежбање. Значи, треба да вежба за да ги осети оние плодови од вежбање. Ти благодарам уште еднаш на разговорот што беше гостен во емисијата Живот со стил. Јас ти благодарам на тебе на поканата и на стварно денеска на вистински прекрасно поминатото време заедно со тебе. Им стојам на сите на располагање кои се заинтересирани за овој стил на живот. Супер наградна игра на Елит Кафе. Отвораш, уживаш и супер награди добиваш. 13 машини за перење, 33 телевизори, 33 микробранови печки, 33 DVD плеери, 100 пегли и уште многу други награди. Колку повеќе во кафе уживаш, толку повеќе награди добиваш. На здравје кафе. Превентус МК. Се за здравјето на едно место. California Fitness. Увозник и дистрибутер Маквит Скопје. Неделен совет за среќа. Никој не сака пробивни луѓе, но ако знаете да искористите својата предност, ќе бидете задоволни. Немојте да го криете онаво што сте добри. Не треба тоа да им го набивате на нос на другите, но слободно покажете го. Тоа беше Мирко Петровски. Те гледаме точно за 7 дена со уште една успешна личност. До тогаш живете со стил. Ве поздравувам од емисијата Живот со стил. Чао!